Министерството за образование и наука ги објави конечните резултати од конкурсот за прием на ученици во јавните ученички домови за учебната 2017-2018 година. Во ученичкиот дом Мирка Гинова во Битола примени се 259 ученици. Во соопштението на Министерството се наведува дека сите ученици кои се пријавиле на конкурсот се примени, освен оние кои не доставиле комплетна документација. 254 ученици се примени во првиот уписен рок, а пет ученици во вториот. Во ученичкиот дом Мирка Гинова оваа учебна година ќе има ученици од речиси сите градови во земјава, и тоа Ресен, Демирхисар, Неготино, Струга, Охрид, Гевгелија, Кавадарци и други. Доколку слободните капацитети во јавните ученички домови не се пополнети и заради економска оправданост, конкурсот останува отворен за пополнување на слободните места со студенти во согласност со Правилникот за начинот и постапка за прием на студенти во државните студентски домови, пишува во соопштението од Министерството за образование и наука. Сместувањето и услугите во државниот ученички дом за средношколците е бесплатно и е на товар на Министерството за образование. Вселувањето на примените ученици започнува од 31 август 2017 година.